بسم الله الرحمن الرحيم. На неговиот пејгамбер и миленик, печатот на сите пејгамбери, оној кога Аллах Джелле Джелалу го направи да биде милост за цело човештво, учител на сите генерации, Мухаммед ибн Абдиллах саллаллаху алейхи ва саллам. Мир и спас врз него, врз негова фамилија, врз сите следбеници на умметот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, кои го следеле, кои го следат и кои ќе го следат до судниот ден. Поштувани драги браќа, поштувани сестри, вечерва со помош на Аллах Джелле Джелалуху и со помош на наше скромно знаење ќе зборуваме за една тема која претходно ја најавивме. Иако таа тема од време на време сме ја начнувале, меѓутоа вечерва ќе зборуваме директно и експлицитно за оваа тема, за жената во исламот. Бидејќи жената во ислам е кралица во нашите домови. За најдобро да ја обработиме оваа тема, ќе погледнеме во праксата на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем. Пронесува Абу Саид Аль-Худри радијаллаху анху дека жените дошле кај пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем и попарале жените во време на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, жените попара од Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллем. Му рекоа: ја Расулуллах, хуса алейна јомен фил усбу, о Аллах пејгамбере, одреди ни во една седница еден посебен термин, посебен ден, во кој ден ќе ни држиш предавање само за нас, специјално само за жени. И пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем одреди посебен ден во седница, ден во кој им давал посебни совети само за жени. Значи пејгамбер саллем во недела, значи кога викам недела, сакам да речем во седница, имал посебен ден одредено кој им држал дерс специјално само за жени. Исто така во хадис сахих, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем кога ќе одржал байрамска хутба и кога ќе завршила, значи намазот на байрам и хутбата на байрам, пејгамбер алейхиселам одел посебно кај жени и им држал посебно специјален дерс за жени. Гледајќи ја оваа пракса и оваа традиција на пејгамбер алейхиселам, кој бил многу свесен за улогата на жената во животот на верникот, за улогата на жената во едно општество и воопшто во верава ислам, тогаш и ние, следејќи ги неговите стапалки, неговите чекори, неговата стаза и патоказ, и ние чувствуваме потреба и должност да им се обратиме на жени. Иако оваа тема најдобро ја обработува жена кон жена, меѓутоа ние ќе се потрудиме да зборуваме и од аспект должност према жена, и од аспект должност на маж према жена, жена спрема маж, меѓусебно како да ги развиваат тие брачни и семени односи. Бидејќи, имајќи во предвид, во Аллахова книга Куран Азимушан, ќе видиш дека во Куран, во света Аллахова книга, Аллах Джелле Джелалуху хусса суретен,
Allah dželle celaluhu dao posebno sure, posebno poglavlje koje se narekuva suretu An-Nisa, poglavlje za žene. Čitaj go Kur'an od početnog do kraja, nema da najdeš poglavlje za maži. Znači, poglavlje za ženi postoji, poglavlje za maži ne postoji. Čitajući go Kur'an od početnog pa do kraja, od sura Al-Fatiha pa do sura Nisa, jedinstveno koje nosi sure imena žena je suratu Merjam. Dodeka nema sure koje nosi po Kur'an poglavlje sura na nekoj maš osten imenja na pejgamberi. Znači suratu Ibrahim, suratu Hud, surinja koji nosa imenja na pejgamberi. Znači osten imenja na pejgamberi nema sure koje nosi sure na maš. Dodeka sure za žena ima suratu Merjam. I plus Allah dželle dželaluhu dao sure Al-Mujadele, posebno sure na koje prvo znači suratul Mujadele, žena koja dojde kaj pejgamber sallallahu alejhi ve sellem da se rasprava za nezinjot maš. Ako vidimo koliko Allah dželle dželaluhu i dade prostor na žena po Kur'anu i po sunnet na pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, тогаш секако тоа значи дека и нашата должност е огромна и треба да им дадеме простор на нашите жени, на нашите мајки и на нашите черки и во живот и во вера. Затоа, ако тргнеме од почеток, сите исламски научници, значи сите исламски научници се согласни, унифицирани, обединети на еден став дека прв кој примил ислам воопшто, прв кој примил ислам воопшто била жена. А тоа е Хадиџа ради Аллаху анха. Значи прв кој помогнал во ширење на оваа вера, прв кој го прифатил повикот на Аллах дželле джалалуху преку Мухамед саллаллаху алейхи ве селлем беше жена. Хадиџа ради Аллаху анха. Прв кој дал живот за оваа вера, значи прв кој дал крв, жртва, курбан за оваа вера, беше жена, не беше маш. И тоа беше Сумеја. И незиниот посте, незиниот маш, јасно. Затоа, имајќи ги во предвид овие работи, треба да бидеме свесни за нашата обврска кон жените и таа позиција која дава Аллах Джелле Джелалуху во Куран Азимуша. Аллах Джелле Джелалуху во Куран вели: Мен амиле салихан мин закарин ау унса ва хуа муъмин фаланухиеннаху хајатан тајиба ва ланаджзиеннахум аджрахум би ахсени ма кану яамелун. Вели Аллах Джелле Джелалуху: кој ќе направи добро, кој ќе прави добро, мин закарин, дали било машко или женско. Значи Аллах дželле джалалуху зборува и за машко и за женско. Кој ќе направи добро, дали било машко или женско? Ва хуа муъмин, а тој верува цврсто во Аллах, фаланухиеннаху, ние ќе му подариме, вели Аллах, хајатан тајиба, ќе му дадеме пријатен живот. Значи, кој сака среќа во живот? Кој сака пријатност во живот? Единствено може да најде само во сенката на Аллах дželле джалалу, преку верување во Аллах и преку правење на добри дела кои Аллах дželле джалалу ги потенцирал. Истовремено, вели Аллах, валенуцијеннахум, и ќе ги наградиме по-добро од тоа на што го сработиле. Ова го има само во Ислам. Ако погледнеме во сите други цивилизации, во сите други цивилизации, ќе видите дека жената во сите цивилизации, и во христијанство, и во будизам, и во конфуционизам, и во еврејство, жената се смета за инструмент на шејтан. Жената се смета во тие цивилизации инструмент на шејтан. Што значи инструмент на шејтан? Значи алат, орудие, предмет во раце на шејтан преку кое
Шејтанот ја користи жената за сите злодела. Сака да растури дом, ја користи жената. Сака да растури една цивилизација, ја користи жената. Сака да го расипе верникот, да го извади од вера, шејтанот ја користи жената. Значи, според нивното верување. Додека во исламот, жената е кралица. Запамти го ова. Жената е кралица. Ибн Кајум ел-Џаузи, еден познат исламски научник, вели, од што е создадена жена? Во хадис муслим, од Ебу Хурејре, ради Аллаху анху, пејгамбер саллаллаху алейхи васелем вели, иннел мрата хуликат мин дилеи ибн Адем. Жената е создадена од реброто на Адем алейхи салам. Адем алейхи салам додека спиеше. Адем алейхи салам додека беше во дженнет. Ги уживаше сите дженнетски плодови. Меѓутоа чувствуваше осаменост. Имаше се во дженнет. Меѓутоа беше сам. Немаше со кого да комуницира, со кого да ја дели таа среќа и таа радост. Аллах джелле джелалуху му пушти сон и Адем алейхи салам се успа. Кога се разбуди, кога гледа до негово створение, жена. Азрети Хава. Хава, што значи Хава на арапски? Хава. Хава потекнала од збор Хава, живот. Значи, Адем алейхи салам беше во дженнет, меѓутоа се чувствуваше осамен, која му создаде неговата жена од него, од ребро на Адем алейхи салам, и тогаш тој почна да се чувствува во дженнет комотен и радосен, бидејќи жената му ја подполнува неговата втора половина. Значи, жената што е создадена? Е создадена од Адем алейхи салам, од ребро на Адем алейхи салам. Реброто каде се наоѓа? Се наоѓа близу до срцето. Па вели овој научник, Аллах джелле джелалуху, Аллах субханаху ва тааала, не ја создаде жената од носе, за да биде газена. Ниту пак ја создаде од глава, за да биде над човека. Туку ја создаде од ребро, а реброто е близу срце. Да биде сакана, да биде почитувана и да биде близко до срцето на човекот. И ова е навистина една голема и длабока мудрост на Аллах джелле джелалуху и длабока мудрост на овој исламски научник, кој кажува и ја дефинира позицијата на жената. Ако погледнеме во Европа, која денеска Европа ни нуди, ни рекламира, дури за неколку дена ни измисли посебен ден кој се нарекува 8 март, ден за жената. Тоа е ден на срамот.